По објавата на Имнет телевизија за лошата состојба во која живее штипјанецот Панче Ефремов, пристигна и првата донација на негова адреса. Екипи од Црвен крст Штип доставија пакети со храна, облека и кибиња, со цел барем малку да се олесни животот на 58-годишниот Панче. Од Црвен крст Штип истакнаа дека и во иднина ќе продолжи трендот на помош на сите граѓани кои имаат потреба од тоа. Црвен крст Штип денес заедно со својот тим изврши проценка во домот на Панче Ефремов и при првичната посета обезбедивме пакет со храна, нови кебиња и облека. Панче живее навистина во тешка состојба. Ќе бидеме во контакт и во наредните недели ќе се потрудиме да обезбедиме и нешто друго согласно неговите потреби. Благодарност за првата донација јавно упати и самиот Панче. Вели дека ова е прв пат некоја институција да помисли на него и да му помогне на било кој начин. Стои на ставот дека бара работа за да може да заработува и живее. Па ја се заблагодарувам на Црвен крст што сум во ваква ситуација и многу ми помагат. Ова е прва помош која што Да, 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 прва помош имам и така. Панче Ефремов веќе 7 години живее без струја и вода со социјална помош од едва 5000 денари. Куќата му е пред распаѓање, а работи приватно ако некој го викне за да земе некој денар за парче леб, оти работа не може да најде. Вода зема од соседите и од нив ја добива единствената помош за сега. Има потреба од храна, облека, средства за хигиена, како и помош за реновирање на старата и дотраена семејна куќа.